Минатата година искрено ќе бидам и ќе ви кажам дека снимав нова песна и цело време чекаат сите кога ја ќе ја пуштам, затоа што песната е една, и според мене и сите што е слушна, една од најдобрите во кариерата што имам снимано. Ја работевме заедно со старата екипа, Весна Малинова и Роберт Билбилов, и не знам дали ќе ја пуштам. Затоа што толку време сум надвор од тоа, што скрос сум, искрено кажано, надвор од тој филм. Значи, толку мене проект Среќа ми е, мислејќи прво мислев ќе ми биде хоби, ми стана работно време и јас сум скорото цело работно време сум пишувам проекти, ги работам проектите, имам средби со донатори, ги реализирам со децата, сум пакувам донации. Можеби да ја пуштам на пролет песната. Да не стои така. Да ја слушнете.